Процесот на формирање нова влада и решенијата за излез од кризата се темите на кои лидерите на политичките партии ќе разговараат на средбите со комесарот за проширување и добрососедска политика Јоханес Хан. Еврокомесарот вечер пристигнува во земјава средбите со делегациите на партиите кои освоја пратенички места на изборите во декември, ќе ги одржи утре попладне. Најавено е дека Хан очекува од партиските лидери да чуе изворно како тече формирањето на нова влада за која Унијата бара да биде формирана набрзо и да има што е можно поголема подршка во собранието. Од ВМРО ДПМН очекуваат Европската Унија да ја разбере и почитува волјата на мнозинството македонци, бидејќи според нив се останато ќе биде вовед во уште подлабока криза. Европската Унија била и останува партнер на Република Македонија, но одлуките во Македонија ги носи само македонскиот народ. Истите граѓани на Македонија кои на избори ја даваат поддршката и гласаат кој да ја води државата и во кој правец треба да се движи државата. Очекуваме Европската Унија да ја разбере и почитува волјата на мнозинството македонци, бидејќи се останато ќе биде вовед во уште подлабока криза, вели подпаролот на партијата Иво Котевски на прашања кои се очекувањата од утрешната средба со Хан. Потврдена е изборната волја за промени во власта и заложбите за формирање на политичка влада која ќе ги спроведе необходните реформи, се очекувањата кои ги имаат во СДСМ за средбата со еврокомесарот. Од Демократската унија за интеграција велат на средбата со Хан ќе разговараат околу актуелната криза и ќе ги изнесат своите гледишта за процесот на формирање влада и решенијата за излез од актуелната состојба. Во очекување се и наставовите на еврокомесарот по овие прашања. Од Европската унија информираа дека еврокомесарот покрај билатералните средби со представниците на сите парламентарни партии ќе има средби со представници на граѓанското општество. Хан, кој во земјава ќе остане до петок, ќе има средба и со председателот Ѓорѓе Иванов. Последен пат еврокомесарот ја посети Македонија и имаше средби со политичките лидери во октомври лани.